На вчерашната владина седница разгледана е информацијата по однос на записникот од шестата седница на Управувачкиот комитет за координација и управување со системот за управување со кризи, одржана на 26-ти, и донесе одлука за постоење на кризна состојба на дел од територијата на Македонија заради зголемен обем на влез и транзитирање на мигранти низ цела територија на државата. Постоењето на кризна состојба утврдена со нова одлука ќе трае 30 дена од денот на нејзиното влегување во сила, односно од 2 јули, а ќе се активира и главниот штаб при Центарот за управување со кризи, кој ќе биде во постојано заседавање. Со оваа одлука, владата го задолжи главниот штаб при Центарот за управување со кризи да изготви акциски план за превенција и справување со влезот и транзитирањето на сите мигранти кои транзитираат низ земјава, како и целосен преглед за расположливи човечки и материјално-технички ресурси и план за координирано дејствување, а органите на државната управа да превземат мерки и за активност и за согласно прописите за сите управувања со кризи.